Матичните лекари во земјава не можат себе си да си препишаат лекови, не можат ниту да си издадат упати. Промената ја направил системот Мој термин. На ваквата промена денеска реагираат од Сдруженијето на приватни лекари на Македонија. Според нив, нелогично е еден лекар со децениско искуство да нема право сам да си препише лек. Сдруженијето на приватни лекари на Република Македонија реагира врз основа на промената која што има направено електронскиот систем Мој термин, со забрана на матичните доктори да можат сами на себе да си пропишат лек. Нашата реакција е аргументирана заради тоа што цел живот докторите кои што имаат и по 30, 35 години стаж си препишувале сами на себе лекови. Ако докторот е стручен да лекува илјадници луѓе, како може да не е стручен сам на себе да си пропише лек за хипертензија или за гастрит? Матичен лекар, за да добие рецепт за одреден лек, со ваквата промена треба да се обрати кај лекарот кој е негова замена. Одруженијето на приватни лекари велат дека ова посебно представува проблем за лекарите кои работат во руралните средини. Вториот момент кој што исто така аргументиран, што со оние доктори кои што се наоѓаат во тешко родните места, во руралните места, каде што се едва и по еден доктор во амбуланта или во населено место, дали тој доктор, за да може сам на себе да си пропише лек за хипертензија, ќе треба да оди во населено место или ќе треба за еден упут, тоа една лабораторија, да треба да се симне во населеното место. Третиот момент, кој што исто така многу аргументиран, во моментов, во нашите анекси, с кој што се со фондот подпишани, може да има замена само еден со еден доктор. Во овој случај, како што сега направи забрана Мој термин, да може докторот, да не може докторот сам да си пропише лек, во тој случај, кога оди замената на одмор, ќе мора да има трета замена. Матичните лекари прашуваат, што ќе се случи кога им е потребен одреден лек, а лекарот што е на замена користи годишен одмор. Одлуката за Сдруженијето на приватни лекари представува деградација на нивниот авторитет. Апелираат надлежните од Министерството за здравство и Фондот за здравство што поскоро да ја променат одлуката.